преку програмата на Министерството за здравство за скрининг на првоодделенчиња во општините во североисточниот регион опфатени се сите новозапишани дечиња, околу 2000. По 10 деца на закажан термин се прегледуваат секој работен ден, информираат од очното одделение во Кумановската болница. Тек на 2025 година имаме програм од Министерство за здравство за скрининг на првачиња. Некаде наша општина заедно со општини Кратово, Крива Паланка и околните, нели, Липково, се што е опфатено на североисточен регион, некаде околу 2000 првачиња оквирно треба да поминат за скрининг офталмолошки преглед. Е, сега, тековно имаме посебна формирана од Министерството и во системот на Мој термин, има формирано, значи, посебна влез за закажување на термини. Некаде секојдневно имаме пуштено, значи, од 1 април до 31 август, секојдневно термини од понеделник до петок, по 10 термини. Све што не може да биде закажано, значи термински, откако ќе ни се исполнат термините, со матичните со приоритетни упати ќе ги прифатиме, значи, и дефинитивно во летниот период ќе бидат сите опфатени со скрининг. Во тој период обично и прегледи на возрасни малку ги одложуваме, даваме предност, нели, на дечињата кои што секако, нели, не можат да чекаат, нели, не се кадровски, да, имаме амбуланта за ортооптичко тестирање на дечињата. Тука работат, значи, две обучени сестри, кои што најпрви се прави рефрактометриски преглед на дечињата, се зимаат визус, значи се зима видна острина и потоа, значи, се прави тестирање на мотилитет на булбусите, фактички ортооптички се тестираат да видиме дали имаат некакви кривења на окцето, дали се работи за езотропи, екзотропи, за некои покомплексни, значи, фори и кривења на очите. И потоа се пристапува преглед кон, нели, амбулантски преглед од страна на лекар. Се гледаат, значи, дефинитивно станува збор само за скрининг преглед, каде што оквирно, значи, можеме да видиме дали станува збор за некаква рефракциона грешка, а откако ќе утврдиме дека станува збор за такво нешто, повторно, значи, се закажуваат и им се дава совет на родителите повторно да се јават на редовен преглед за правење на понатамошни испитувања. Скрининг прегледот е многу битен во оваа возраст, затоа што децата не можат да кажат, нели, дали гледаат матно, дали, поготово сега компјутерската технологија ни донесе, секоја година, значи, правиме некоја статистички увид, на секоја година имаме зголемен процент не само на рефракциски грешки, туку и промени во мотилитет, во подвижност, во кривење на очите, така да тоа е тоа, едноставно ни е битен овој момент.